Јас сум... Тоа е многу битно за Бореле. Внук, уствари, како да речам, дедото, да ме жене ми е прадедо кој ја градел оваа наша куќа 1900 година. Ние сме многу благодарни на Министерството за култура со Елизабета Камчевска, што ни ја прифати молбата наша да ја направи ова 100 години куќа, да дојди како нова и е голема гордост за нашата фамилија, за градот, што е прекрасната убавица и го краси сега Прилеп. Какви спомени буди ова куќа? Многу, многу големи спомени. Ние сме четврта генерација. Даме Жере, Милан Жере, Иван Жере, е, сега сме јас, Александар Жерески, внукот Жерески Влатко, моите деца три, Марина, Снежана и Јован. И се гордеиме многу и му оставам аманет да не ја продава убавица. Да не ја продава. Да остани за век и веков во градот. Сакам да го изразам моето големо задоволство што денес ќе ве заедно со градоначалникот на општина Прилеп, со директорката на Завод и музеј Прилеп, со нашата надлежна институција, како и со семејството, значи, на една од прекрасните куќи овде кои што ги поседуваат во градот Прилеп, куќа која што е заштитена како споменик на култура, целосно е реставрирана, санирана, конзервирана. Овој проект е дел од програмата на Владата на Република Македонија за обнова на фасадите во старите градски јадра, се со цел да се сочува автентичност и да се врати сјајот на градителската архитектура која што е карактеристична за градот Прилеп. Куќата на Жеревци навистина е еден таков пример каде што може да се види таа европска градителска естетика која што постоела и која што се отсликува на самата фасада на куќата на Жеревци, таа пребогата, значи, орнаментика, декоративна на самата фасада и околу прозорците, исто така интересна орнаментика во делот и на кованата ограда, која што е карактеристична за самата фасада. Навистина ми е драго што овој прекрасен објект, оваа прекрасна куќа си го врати својот автентичен сјај, како карактеристична архитектура на градот Прилеп и се надевам дека и самите сопственици кои што живеат во оваа куќа се задоволни од целокупната санација на овој објект, каде што е извршена целосна покривна конструкција, значи, на објектот, значи, нова покривна конструкција, целосна санација, значи, на фасадата, се со цел да се сочува, значи, прекрасната орнаментика која што се отсликува на самата куќа, на овој вреден наш споменик на култура. Сакам да изразам огромна благодарност, значи, до целиот стручен тим кој што работеше на возобновување на фасадата на овој објект, до директорот на Завод и музеј Прилеп, се разбира. Благодарност навистина за нивната трпеливост и во изработката на проектот, што се вели, и голема благодарност до фирмата која што работеше, Градежен институт Македонија, значи ГИМ. Сакам да се заблагодарам и до градоначалникот на општина Прилеп, со кој заеднички, значи, се трудиме да направиме динамика околу сите оние фасади кои што се наоѓаат во програмата на самата институција. Ние не застануваме тука, продолжуваме, значи, со следните фасади кои што се планираат во градот Прилеп. Да се заблагодарам до семејството за нивната трпеливост додека се работеше на овој објект, и навистина се радувам што сепак сето она што ни беше зацртано, значи, во програмата за оваа година во делот на фасадите, значи, е реализирано, бидејќи Завод и музеј Прилеп паралелно работеше и на неколку фасади кои што ги заврши и во општина Крушево, така да согласно динамиката си продолжуваме понатаму. Благодарение на Министерството за култура и Владата на Република Македонија, оваа прекрасна архитектура и објект, познат како Куќата на Жеревци, го добија повторно својот сјај и претставува една од најубавите архитектонски убавици на градот Прилеп, кој ќе го красат градот Прилеп. Ние и понатаму продолжуваме во дослуг со Министерството за култура, со Завод и музеј Прилеп, да продолжиме да реконструираме и други објекти кои што се од културно-историска важност за градот Прилеп од секој аспект и да го пофалам Министерството за култура, навистина има голем број на реализирани проекти, нормално во соработка со локалната самоуправа, кои што градот Прилеп го воздигнуваат на едно повисоко културно ниво. И од аспект на реконструкција на манастирите и во од аспект на културно-историски знаменитости, споменични обележја и сѐ она што го отсликува како Прилеп, неговата историја, минато, односно претставуваат симболи на градот Прилеп. Да напоменам, беше реконструирана могилата, участокот, градскиот часовник и ред други проекти кои што ги реализиравме и да напоменам дека не само овие поединечни индивидуални објекти куќи, се работиме заедно со Завод и Музеј Прилеп на започнување на реконструкција на дел од фасадите во Старата чаршија.